Ende ka ko për sjelljen e ligjit, shprehet i bindur lideri i LSDM Zoran Zaev, i cili një herazi shprehu optimizëm se ligji për prokurorin publike do të vonohet. Me shumë gjasa propozim ligji brenda kësaj fundjave do të kaloj në seancë qeveritare, e më pas, si qëta Zaevi, ligji me flamurin evropian do të ketë në dispozicion 3 ditë për t'i kaluar të gjitha procedurat e duhura. Deklarata e Zaevit dhe konferenca e Mickoskit u mbajtën në të njëjtë. Јас верувам дека за време на до крајот на викендот е можно владата да го пушти законот со прифатените сугестии и забелешки на сите пратенички групи. Па синоќа работев до 2 сабајл. Разговарав со сите пратенички групи. Поприлично сме блиску. Во третини. Зборува и Христијан Мицкоски за законот за јавно обвинителство и сепак остава тоа да го да текстот да го сработат експертите, инсистира на експертите, нешто со што... Кажувале од кога да почнат експерти? Од 13-ти, после распушнат 15-ти? Мицкоски акузон се Заеви уштрон трисни ндај депутетеве që të votojnë ligji në fjal. Ligji është në procedur të shkurtuar dhe në qovë se arrije qumica prej 2/3, ne nuk mund të bëjmë asgjë, shton lideri i VMRO DPMNE-s. Ne gledam što je tuka čudno i što je nadvor od principite. Да експертите во оваа држава седнат, кои што беа делот собраниската јавна расправа, без разлика дали овој или следниот парламентарен состав, еве безусловно ви велам дека пратеничката група на ВМРО ДПМНЕ тој закон ќе го подржи. Не може ВМРО ДПМНЕ ништо да направи, ниту пак било кој, бидејќи е поскратена постапка. Ако ги користиме демократските и деловничките можности, тоа е тоа, ако имате 80 ке си го поминате, тоа е тоа. Дие крие парламентари Тала Џафери тha се ligji do të hyjë në seancë nëse për të është arritur pajtim dhe se nuk e ka ndërmend të hap seanca pa pasur një ligj të harmonizuar.